Традиционалниот космополитски собор Мактеон и покрај врнежливото време се одржа вчера на локалитетот Сончево гумно на целото град Чекочанско. Бројан народ се собра да го честува празникот на македонштината, воспоставен долги години наназад. Значи беше најавено првиот ден, петок, 10 мај, позади Домот на културата на летната сцена се одржа прекрасна рок хепенинг вечер или рок журка, на која беа дошле 213 бендови, од кои два бенда беа откочени и десетина млади кои се такмичаа, и можам да кажам дека меѓу нив еден прекрасен млад гитарист од Прилеп ја доби првата награда, односно Fender гитара за најдобар гитарист. Во втората вечер и вториот ден беше после пладне дефиле на фолклор. Да, одлично се одржа и таа културно-уметничка традиционална фолк средба. Третиот ден, недела, 12 мај, бевме горе на падините Горно Градче, на локалитетот што сега го викаме Александрија и кај што постои светилиштето или храмот на Семакедонската епопеја. Имавме многу гости, еден автобус од Скопје беше со пензионери интелектуалци, од Прилеп автобус и минибус, потоа дојдоа наши пријатели од диаспората, од Лерин и од Солун, и да не должам многу, сето тоа беше заокружено со една прекрасна културно-уметничка програма во која кумот ја скрши погачата, благослови, и најголем дел од нив се изразија пофално дека е прекрасна природата, има поглед вика на Кочанското поле и дури на слеговите од Царев врв на Осоговието. Среќен сум што можам вака да ве поздравам. Во иднина се надевам дека Господ ќе биде со нас и како што било 18 години ќе продолжи до бескрај да се слави се што е она македонско од памтивек, сега и за сите времења. Амин. Инаку во рамките на манифестацијата во петокот и саботата вечерта се одржаа традиционалните музички манифестации со настап на рокери и групи од Македонија и фолк.